Поезија. А сега ве водам во ноќниот клуб Расчекор да видите каква забава направи екс-ексклузивецот на Операција Триумф Александар Белов. Во ноќниот клуб Расчекор викендов уживавме во настапот на екс-звездата од шоуто Операција Триумф Александар Белов. Па добро, еве поздрав до сите гледачи на Тера. Токму така, значи, вечера по долго време во Битолов, пропат оваа година, и многу ми е драго. Може би се чува поколу евровизијскиот настап да не настапувам некаде, но некако за Битолов сум секогаш она не можам да одбијам. Кај бе, за новогодишните празници настапував, значи, работно ги поминам. Бе во Радович, Неготино, Охрид, Струга, значи, следуваше период кога одмарав, сега она што е следно е нели настапот на Скопскиот фестивал, така да сега за тоа се подготвувам. За прва сум во Расчекор, баш ми е драго што сум овде вечера. Значи, Битола јас ја сакам по секоја, значи, оваа година дојдов... И тате сам! Дојдов многу пати така, кога немам што да правам по Скопјево, дојдов до Битола, сидам со роднини, со пријатели, со другари од средно. Значи, тука се осеќам кон дома. Така да баш ми е драго, ете, уште еднаш ќе кажам дека вечера сум овде. Освен настапите низ Македонија, се работи и на нов материјал. Нешто се работи на материјалот за понатаму, работам на деби албумот. Сега, значи, директно работевме на изборот за песна на Евровизија, некој музиција од Симон Трпчевски, текст на Јован Трпчевски, Ражмана, Даре Тасеп. Преуба композиција барем за мене, се надам дека би толку неки ме поддржите. Но добро, значи, тоа е, во глобала се што се работи, ќе одмарам сега после овој настап со настапите из Македонија, значи ќе се чувам за Скопскиот фестивал. Наскоро се ближи денот на влюбените, ден кој што треба да го искористите да ги направите посрекни, барем за момент, оние кои ви значат. Велат, не е важно што ќе подарите, важно е да е од срце. И секако важно е подарокот да се одветствува на личноста на која и дарувате. Токму поради тоа, ние одлучивме на Александар Белов да му подариме ваучер за масажа од Аура, зошто нема човек на планетава кој не ужива во нивните масажи. А денот на влюбените е ден за уживање. Со оглед на тоа што секогаш си љубезен и секогаш си расположен за интервју со нас и сите она љубов што ти ни ја даваш нам на битолчани, ние ја чувствуваме за време на твоите настапи, сакам овој пат ние нешто да ти подариме. Ова е масажа, можеш да отвориш, го носи твоето име. Кога си во Битола, сакам да уживаш во Beauty Spa Center од Аура. Драго ми, ви благодарам. Значи, за ова ќе дојдам накнадно. Така да ми поменат во врските и пошто знам да си дојдам на Елибо Битола, ќе дојдам и ќе го искористам ова. Баш ми е драго, ви благодарам. И време е да видиме каква беше атмосферата во Расчекор и како отпеа Александар. Но брзо вози, Лео, не бидаш места. Ово си е зелучкајмо, на пушини мора. Пажи ме, да пресване зора, воли ме, да падају звезде. Спавајмо, да ова си е зелучкајмо, да